15! Ајде. Влези. Ај, па ти ги зоте овако. Седи, седи, седи. Нема потреба. Видиш, сите кога ќе дам, сите стануваат. Ти, еј, ме знаеш ти мене кој сум? А? Овака. Не ме знаеш, јас сум Миле. Миле Паника сум ја. Јас сум спортски работник, јас сум трговија на фудбалери. Па сите ме знаат мене. И ја пола играчи што ги имам увезено, извезено, ја тргуем со играчи. Овој ми е тоа. Па, Паника ми е нешто познато. Па познат, па сите знаат, па си да идеш да ги питаш оние Војче, Бојче, па ја тука у Македонија сум тата мата. Ја правам се. И овој играч го донесов, Пандев го извозев, оној го увозев, увоз, извоз играчи и ги правам. И сега да ти кажам, од нула зимам и ги правам. Мора да го оправиме фудбалов, бе, за никаде ни е фудбалов. Па исправно. Малце се тргнав на страна, гледаш што личи. Овие рукометари ве нижат успеси, ова све. И вика, фудбалот мора да го правиме и го земам детево. И така. А ти мене ме знаеш? Тебе? Не, не те знам. Не си чул за мене? Не. Ти си Цацко? Да. Знаеш колку ми е драго. Еве ти, лични контакти, колку. Па да ти кажам, за тебе зборат, сите од тебе зимат. Па сите зимат, сите зимат. Па затоа дојдов. Сите зимат спортска опрема, претежно патики, сите од мене зимат. Видиш? Види, заврзани резултати, исклучиво кај мене. Е, дојдоа кошаркарите, од мене зеа патки. Да. Четврто место. Е, видиш? Видиш? Видоа ракометарите од мене зимат патки, дојдоа и они пето место. Пето место? Да. Е. Ватерполистите не зеа од мене патки, 11-то место. И после тоа идат и викат, де патики, сега ќе дојде пера и кој ќе перлава. И ја за тоа викам, фудбалот да го оправиме, ако не, дај да, бар да знаеме од прав човек да зи. Значи, многу ми е драго. Па, слушај, лични контакти што се. Јас сум и за фудбал сум експерт. Тоа се врвни резултати, само сум ово прво се постигнува. Извини, малце, извини. Ајде да не губиме време, за твојот дечко сакам за фудбал некој патиче да му даеш да го Иди, иди таму, нека прошета, ајде, ќе го слуши, ајде. И викаш ти, да? Ти за Пеле си чул? Ја? Бе, како не, па Пеле. Едсон Аранте до Насименто с Пеле. Да, бе, да. Два пара патики, и гледаш ние тегетот. Овија? Е, те, такви исти земам на црно. Стварно? И едните му наплати, едните му дај бакшиш. И глуп му рекол, таму ќе каеш на црнаница, Цацко ми даде вие бакшиш, не ги пријавил, му иззеле. Ту! Е, и до ден денеска, види го. Ај, тој, ја наместо моите копачки, златна копачка опно. Само ќе дојде некој, не дај Боже, ќе му украде. Не, бе, не, тие, бе, тие. Избор позади. Абе, тие се розови, тие се за балетна вода. Остај ги тие тука, остај ги тука. Слушај, а ти него го знаеш? Абе, ово е Веле? А, на Дојче Веле познаваме тоа, на тракта го познавам. Не, не, на Дојче Веле. На Војче. Ово е Веле на Војче, а Дојче му е постариот син, он у Германија игра. О, знаеш каков талент? Па овој сите ќе го памтат, види. Ајде, иди, иди, види. Види како е, види. Иде бе, иде бе со глава. О, уште една. А, видиш? А гледај штопче, гледај, гледај. Ајде. А, не, не. Не, штопот е лош. Лош е. Терористи, покажи ми. Ај, види, види. Ај, тоа терористи залепе. Види. Ја. Виж, оп. Ја, и ти си добар, бе. Не, не, ја немам ни амбиции. Стар си. Не, не. Стар си, овој е млад, види, види, дриблинг, види. Со тело, финта со тело. Опа! Ништо, ништо. Ајде, уште една. Ајде. Оп, да. Ништо, ништо, ништо. Уште една, ајде, уште една. Ништо, ништо. О, одлично. Добро, добро, смири се. Оди. Смири се, ајде. Да му даем место, едно место. Патиче за фудбал. Ајде. Да му даеш, седи. Види. Тргни. Види. Вакво патиче, Пеле и он што ќе носи. Стварно, па. Само Пеле на црно зе. Жити мајка, пробај. И викаш така, а? Да знаеш колку ми е драго лично што се запознавме. Слушај, ние не само што се запознаваме, ние треба да се помагаме и се удружиме. Слушај, иначе нема просперитет. Бе, фудбалот мора да го правиме, бе, мене, сите зимат од тебе. Па ја викам, дај, и ние да земеме, бе, барем трети у свет да бидиме. Да, добри ли ти се? Добри. Супер се, ова е јас тоа што барав. Само ќе ми спаковаш од овие сега 2 леви. Брш, брш, брш од тука. Извини, моля, да ти кажем, кинам ја на рукомет. Млади баботи. К15!